После това не гледачи, у вас се вестите на телевизија Канал 3 и ве што ќе гледате во продолжение. Нагласена динамика во асфалтирањето. Отворен ифтар во центар Жупа. Се одржа манифестацијата Маврово тура 2017. На патниот правец Бошков мост Дебар, кој има примарно значење за сообраќајот кој го поврзува Дебар со Маврово, се работи со нагласена динамика. На истиот продолжува асфалтирањето и ова недела и тоа во периодот од 13 до 17 часот. Владиниот проект за рехабилитација на патниот правец Бошков мост Дебар се реализира со нагласена динамика. По поставувањето на вториот слој асфалт на делницата Бошков мост Косовршки мост и Косовршки мост Мелнички мост, денеска со нагласена динамика почна асфалтирањето на делницата Мелнички мост Дебар. Представниците на предпријатието ескаватор Гарип Цапа и главниот инженер Тони Јанев не информираа дека асфалтирањето се врши во периодот од 13 до 17 часот. Очекуваме вториот слој асфалт да се постави целосно велатие, додава дека очекуваат и разбирање од учесниците во собраќајот поради неколку часовниот прекин, односно од 13 до 17 часот. Патниот правец Дебар Бошков мост во должина од 8 км е еден од најризичните за собраќај во нашата земја. Имајте ја во предвид конфигурацијата на патот и теренот, во изведувањето на работите кои ги реализира градежното предпријатие имало многу проблеми. Верските активности кои се одржуваат во месец Рамазан продолжуваат. Отворен ифтар беше приреден синоќа во центар Жупа, на кој присуствува над 500 жители од оваа општина. И годинава во општина центар Жупа беше приреден отворен ифтар за населението. Ифтарот беше организиран од страна на младинската организација на центар Жупа со поддршка на локалната власт и повеќе донатори. Ифтарот го поздрави градоначалникот на центар Жупа Аријан Ибраим, кој изјави дека овие верски активности, како организирањето отворен ифтар, имаат своје значење за ова население. Пред се сакам да нагласам дека ова е организација поддикната точно од младите во нашето место. И на вистина е за поздравување. Ние, како општина, само дадовме маневи поддршка, значи духовна поддршка, со што на вистина во овој момент сум пресреќен, бидејќи која гледам оваа гретка, си викам дека и ние можеме. Навистина можеме. Овој вечер тоа го покажува. Сите фирми што оваа вечер придонесоа да помине во овој амбиент. На отворениот ифтар, честитки по повод месецот на постот Рамазан, упати представникот на Дебарското муфтиство, имамот Рабил Зенго. Почитувани браќа, гости, Рамазанли, ми е чест во името на Аллах Джеллешануху и во името имам на центар Жупа, го молам на Аллах Джеллешануху за ова добро дело, Аллах да го прими, Аллах на сите да ги награди и укабули, на сите браќа што сте присутни овде, на моите колеги, на целото местно население, постарите родители, почитуваниот градоначалник, интелигенција и сите други и представникот на Дебарското муфтиштво. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи таала ва баракату. На ифтарот учествува и представници на неколку организации од Република Турција. Освен жители од општина Центар Жупа, на ифтарот присуствува и жители од општините Маврово, Ростуше и Дебар. Покрај другите закони, под надлежност на пазарниот инспектор е контролот околу почитувањето на законот за забрана за пушење во затворени простори. Државниот пазарен инспектор и ФАДЕДИ вели дека како резултат на честите контроли, законот се почитува и во општина Дебар и во општина Центар Жупа. Се разбира со минимални исклучоци. Почитувањето на законот за забрана за пушење е еден од приоритетите на пазарната инспекција, вели Државниот пазарен инспектор и ФАДЕДИ.
Според него, како резултат на редовните контроли, добрата соработка со припадниците на Министерството за внатрешни работи, може слободно да се каже дека одредбите од овој закон се почитуваат и во Обштина Дебар и Обштина Центар Жупа. Тој не исклучува можноста инцидентно да е присутна појавата да се пуши, но додава бидејќи и Дебар и Центар Жупа се мали места, па сите речиси се познаваме, па кога се оди на контрола, веднаш се предупредуваат собствениците, па кога ќе стигнеме, вели деде, се во најдобар ред. Сепак слободно може да го изнесам фактот, посочува тој дека во најголем дел одредбите од Законот за забрана од пушење се почитуваат бидејќи правните субјекти се се посвесни за високите казни кои се предвидени со законот. Инспекторот еден нагласува дека активностите понатаму ќе продолжат со несмалена динамика, со цел не само овој, туку и другите закони чие почитување под нивна надлежност се почитуваат целосно. Во Маврово се одржа спортско-рекреативната манифестација Маврово Тура 2017. Оваа активност беше поддржана и од Општина Маврово Ростуше. Во професионалните надпревари по велосипедизам имаше надпреварувачи и од Дебар. И годинава се одржа манифестацијата Маврово Тура 2017, во чии рамки се одржа три активности во сферата на спортот и рекреацијата, и тоа две професионални трки со велосипеди и една масовна трка за љубители на овој спорт аматери. Манифестацијата ја поздрави представници на Организационниот одбор и градоначалникот на Општина Маврово Ростуше Мукре Мехмеди. Мехмеди нагласи дека ова манифестација, која сега е традиционална, има големо значење, како за развојот на велосипедизмот, така и за севкупниот туристички живот во регионот. По деветти пат се случува настанот Маврово Тур, значи манифестација која што ние веќе 9 години ја организираме поред. Во почетокот ја организиравме со заедно со амбасадата на Холандија. Меѓутоа, овој со тек на времето, значи самите ја организираме, оваа година сами ја организираме со Енерџи клубот од Скопје, така да во секој случај станува збор за настан кој што добро е, доста е прифатен од страна на велосипедисти, туристи, ентузијасти, луѓе кои што ја сакаат природата, кои што го сакаат Маврово, така да организирани се неколку тури, повеќе се професионални маратонски тури преку планината Бистра, додека рекреативната околу Мавровското езеро, и сметам дека е од корист овој настан за нашата општина, кој што е влезен во календарот на настани, односно манифестации кои што се случуваат во нашата општина. Бројот на учесниците во професионалните надпреварувања оваа година беше нешто помал, но надпреварувачите постигна подобри резултати. Трката која следе е голем број туристи кои беа дојдени во Маврово, се одвиваше во најдобар ред. Прекрасна патека, немам зборови, поготоа спустат. За колку време ја поминате? Саат и 38 минути. Да, 37 километри отприлика, да, со 1200 метри надморска висина качување. Одлична трка, одлична организација, обележувањето одлично. Е, секако наредна година повторно. Ова спортска и рекреативна манифестација продолжува да се одржува и во наредните години, изјави представници на Организационниот одбор и представниците на Општина Маврово Ростуше, кои ја поддржуваат манифестацијата материјално. Почитувани гледачи, продолжуваме со информациите од нашава земја. Измислениот проблем со името не треба да е пречка за влез на Република Македонија во НАТО, изјави шефот на турската дипломатија Мивлюча Бошуглу по средбата со својот македонски колега Никола Димитров. Според турскиот министер за надворешни работи, Македонија е важна стратешка земја во регионот, со што може да се помогне во стабилноста на регионот. Значена е поддршката која добива Македонија од пријателска Турција на патот за влез во НАТО и Европската унија, вели македонскиот министер за надворешни работи Никола Димитров. Двете држави во иднина ќе продолжат со взаемната соработка, Македонија ќе остане на силната определба за придонес во стабилизацијата на регионот и одржување на соработката со сите партнери на државата, изјави Димитров. Турскиот министер за надворешни работи одржа работна средба со шефот на државата, председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов, се заблагодарил за цврстата и принципиелна поддршка на Република Турција за употребата на уставното име на државата и интеграцијата на земјата во НАТО. По решението на политичката криза, време е да се создаде нов потик за членство на Република Македонија во НАТО. Како и досега, очекуваме вашата отворена и гласна поддршка, истакнал на средбата председателот Иванов. Шефот на турската дипломатија се сретна и со премиерот Зоран Заев. На средбата се разговарало за пролабочување на билатералните односи, интензивирањето на економската соработка и интеграцијата на земјата во НАТО и Европската унија.
Инаку Чавушоглу одржа работна средба и со председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Во сопштенијето испратено од партијата се вели дека теми на разговорот биле вземни тоноси меѓу двете земји и стратешките интереси на Македонија поврзани со евроатланските интеграции. Председателот на Собранието на Република Македонија Талет Џафери денеска утре учествува на 8-миот парламентарен безбедносен форум во Рига, Република Летонија. Џафери, како што соопшти неговиот кабинет на форумот, има обраќање на тема непријателска употреба на информацијата и компјутерска безбедност. Во рамки на парламентарниот безбедносен форум предвидено е председателот на Собранието на Република Македонија да освари билатерална средба со спикерот на парламентот на Летонија Инара Мурниеце. Во тек е внатрешна обнова и подготовка за нов почеток, ново утро, кон повторно враќање на власт на најмоќната, најголемата и најуспешната политичка сила во Македонија. ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија. Истакна лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски во своето вчерашно обраќање по повод прославата на 27 годишнината од ВМРО ДПМН. Работевме чесно и одговорно, со љубов и безпоштедно. Грешки пропусти имаше, но во споредба со успесите, реформите се сите постигнувања тие беа мали. А е тие во периодот кој следи ќе ги справиме. До прва народот ќе види разлика помеѓу СДС и ВМРО, рече Груевски. Немаме ниту реформи, ни просечна плата 30.000 денари, ни повисоки субвенции, ни 100.000 денари плати за лекарите, ни 500 километри автопатишта, ни нови работни места. Ни покана за НАТО, ни преговори со Европската Унија, ни повисоки пензии, ниту нешто да им понудат на младите. Во нивните настапи има многу неискреност, многу лицемерие, додворување без искреност и прикажување на лажна слика. То народот ќе го препознае, тепењават без срам и сечат ленти на фабрики кои ние ги донесовме во наше време се заврши, нагласи синоќа лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Централниот одбор на СДСМ ги комплетираше органите на партијата што не се избираат на конгрес. Едногласно Централниот одбор на СДСМ ги подржа предлозите соопштениот председателот на СДСМ Зоран Заев за членови на извршниот одбор на СДСМ, за генерален секретар како и за подпредседатели на СДСМ. О функција на зајакнување на партијата с големен број на подпредседатели на СДСМ. За подпредседатели на СДСМ се избрани Оливер Спасовски, досегашниот генерален секретар на СДСМ Мухамед Зехири, досегашен член на Централниот одбор на СДСМ Петр Шилегов, партискиот портпарол Благој Бочварски и подпредседатели Дамјан Манчевски и Фросина Ременски. За нов генерален секретар на СДСМ избран досегашниот подпредседател на партијата Александар Кирацовски. И за крај метуваме неколку информации од регионот и светот. Советот за надворешни работи на Европската Унија утринава ги продолжи ограничувачките мерки како одговор на нелегалната анексија на Крим и Севастопол од страна на Русија, јави дописникот на МИА од Брисел. Санкциите треба да ги спроведуваат лицата од Европската Унија и фирми со седиште во Унијата и се однесуваат на компании на територијата на Крим и Севастопол. Санкциите што Европската Унија ги продолжи вклучуваат забрана за увоз на производи со потекло од Крим или Севастопол во Унијата и на инвестиции во Крим или Севастопол, што значи дека ниту еден европеец, ниту компанија со седиште во Европската Унија не може да купува недвижен имот или субјекти во Крим, да ги финансира компаниите во Крим или да ги снабдува со услуги оние што се поврзани со нив. Исто така, туристичките услуги на Крим или Севастопол, особено европските бродови за крстарење, не можат да се запираат во пристаништата на Кримскиот полуостров, освен во случај на вонредна состојба. Србија денеска во Брисел ќе ги отвори поглавијата 7.29 од преговорите за членство на земјата во Европската Унија, јави Тањук. Српската делегација на преговорите ќе предводи министерката за евроинтеграција Јадранка Јоксимович, која изјави дека поглавијата за авторските права и интелектуалната собственост и за царините се особено важни теми за Србија. Тоа е нешто што ќе придонесе за развој на економијата базирана на знаење, рече Јоксимович во пресред на денешната шеста поред преговарачка конференција меѓу Белград и Брисел. Ова е второ отворање на нови поглави од преговорите меѓу Србија и Европската Унија годинава, откако во февруари исто така бе отворени две поглавија. По денешната конференција Србија ќе има отворено 10 од вкупно 35 поглавија од договорот за членство во Европската Унија. Португалската влада прогласи тридневна жалост за 62 жртви на еден од најсмртоносните пожари во историјата на оваа земја.
Многу од мртвите ги загубија животите во своите автомобили, додека се обидувале да избегнат од пожарот во регионот Педро Аго, Гранде, пренесува BBC. Меѓу загинатите се и 4 деца. Стотици пожарникари се уште се борат со пожарот на неколку фронта, а од нив веќе се повредени четворица. Премиерот Антонио Коста пожарот го нарече најголема трагедија што сме виделе во Португалија во последниве години што се однесува до шумските пожари. Тој верува дека пожарот бил предизвикан од удар на гром. Почитувани гледачи, со информациите од светот ги завршуваме вестите на телевизија канал 3. Ви благодариме на вашето внимание.